периодот што следува, ќе ве плашат, ќе ве деградираат, ќе се обидат да ве уценуваат, ќе се обидат да го сузбијат ВМРОвецот, македонецот во секој од нас. Ќе се обидат да продадат колективна депресија, политичка депресија. Нереалното да го продадат како реално, невистината, лагата како вистина, понижувањето како победа, распродавањето како купување. Сето тоа, браќа и сестри, има една цел, а тоа е да не направат рамнодушни, додека они ја пљачкосуваат и ја распродаваат Република Македонија. Тоа е нивната цел. Не смееме тоа да им го дозволиме. Не смееме да бидеме рамнодушни. Мора да пркосиме и да бидеме бунтовни. И ова не го кажувам како политичар. Ова го зборувам како Христијан Мицкоски, како човек со сиот свој чест, интегритет и образ. Образот е огледало на секоја личност. И ова го правиме за нашите соседи. Ова го правиме за нашите роднини, ова го правиме за нашите пријатели и конечно ова го правиме за нашите семејства.